Црноморската депресија е циклонска активност која ова лето го зафати целиот регион, носи посвеж воздух. Нестабилното време ќе се задржи подолг временски период, што условува да имаме и посвежо лето, велат метеоролозите. Така наречениот циклон Флориан денеска ја зафати земјава. Циклонот ќе го вклучи алармот за силни електрични празнења и ветрови. Уште во утринските часови од север, пак денеска се спушта постуден воздух и нестабилен, од кој имаме нестабилно време со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, имавме и појава на град со големина од 2 сантиметри во Лазарополе, па и во некои други места, веќе и во Прилеп имаме нестабилна облачност со пороен дожд, грмежи, така да денеска ќе имаме нестабилно време, ќе продолжи со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Температурата ќе опаднат, значи, во споредба со минатите денови. Под влијание на моќниот циклон Флориан, или како што нашите метеоролози стручно ја нарекуваат црноморска депресија, во попладневните часови се очекуваат грмежи, врнежи и засилен ветер. Додека траат електричните празнења, се препорачува граѓаните да внимаваат каде се движат и каде ги оставаат своите возила. Температурните шокови влијаат најмногу врз луѓето со мигренозни напади и хронично болните. Докторите апелираат поголем внес на течности и витамини за намалување на ефектите од температурните разлики. Да се консултираат со матичните лекари, а кога тоа ќе ги исцрпат тие можности, се јават кон нас, па сите заедно покушаме да се обидеме да го разрешиме нивниот здравствен проблем. Значи, во вакви едни устави секој се очекува влошување на здравствената состојба на пациентите, се очекува зголемување на чувството на непријатност, но секако треба во такви случаи да се земат некои релаксанти, да се напиете некој витамин, например, од групата Б. Иако кон крајот на неделата се очекуваат сончеви денови, ова лето, како што и досега најавуваа метеоролозите, тропски температури ќе имаме под просекот на временските услови.